Утре, 22 септември, Меѓународниот ден без автомобили, општина Кочани ја организира втората велосипедска тура по патеката на Оризот на релација Кочани, Долни Подлог, Мојанци, Грдовци, Кочани. На 15-километарската велосипедска тура може да учествуваат сите љубители на велосипедот, рекреативци, членови на спортски и велосипедски здруженија, а ќе се спроведе по протоколи за организирање јавни настани во услови на пандемија. Велосипедската тура по патеката на Оризот ќе започне во 16 часот од градскиот плоштад во Кочани. Со овој настан општина Кочани се вклучува во одбележувањето на Европската недела на мобилност и го поттикнува користењето на превозни средства што не ја загадуваат животната средина. Минатата година во велосипедската прошетка околу Оризовите полиња се вклучи околу 200 учесници на различна возраст, меѓу кои беа и високи дипломатски претставници.